По иницијатива на Конзулот на Република Србија во Македонија се одржа третиот поред научен собир во Битола. Првиот со наслов «Нушики Македонија», вториот насловен како «Српскиот конзул и конзулска Битола» и денешниот «Битола и македонско-српските културни односи и врски». Од двата предходни собири издадени се зборници и истите се презентирани. Основната мисла, идеја, желба при организирањето на овој научен собир беше да се направи еден преглед на културните односи и врски меѓу двете соседни држави, меѓу Република Македонија и Република Србија, и да се даде еден јасен потик дека тие културни врски треба се продобочуваат, зголемуваат, збогатуваат, како би придонеле и севкупните односи Македонија и Србија да бидат уште подобри. Меѓу овие две земји не постои само соработка на полето на културата. Меѓу Македонија и Србија постои зголемена или голема стопанска соработка, речиси во сите полина на стопанскиот живот. Години наназад Србија, Република Србија се наоѓа на челно место во надворешно трговската размена на Република Македонија и таа соработка му дава посебен импулс ни на двете национални економии. На овој дводневен научен собир учествуваа 34 учесника, академици, амбасадори, професори и доктори на науки со 35 реферати, од кои се извлекле две основни констатации. Дека тој интензитет на соработка кој што постоел во поранешната заедничка држава Социјалистичка Федеративна Република Југославија не може сега да се споредува со овој, но основниот желба, основниот потик, одредени врски кои што биле веќе воспоставени, да не се заборават, да се обновуваат, да се збогатуваат. Традицијата на овие научни собири на релација Македонија-Србија ќе се продолжат и во иднина.